Младеновски, Главчев, Мијатовиќ, Ефремовски и Глигориевиќ. Новата роља му одговара на Димитар Мираковски, кој што и во завршната година од активната играчка кариера всушност беше во улога на своевиден асистент, помагател на Мариндо Кузовски од теренот во друштво на неговите соиграчи. МЗТ Скопје доаѓа во градски парк со овие десетмина кошаркари во ростерот на Ѓорѓи Кочо. Крстевски, Николов, Димитриовски, Магдевски, Херис, Стојановски, Маслинко, Радуловиќ, Морнар и Хинц. Го нема Марко Симоновски, кој што пред неколку дена спогодбено го напушти клубот, практично беше со меѓусебен договор ослободен до брските. Александар Милоевиќ, Алија Феревски и Игор Мијалковски ќе бидат задолжени за арбитражата на денешниот надпревар на ова прво вечно дерби од годинашната прволигашка кошаркарска сезона кај нас. А во него екипите влегуваат со различен биланс досега во претходните 6 меча. И додека Гостивар и Евроникел во овие моменти во салата Младост во Гостивар го играат второто дерби на оваа рунда, кој што по спретна околности е своевиден директен двобој за сочувување на лидерската позиција на табелата, МЗТ Скопје гостува во Работнички со за нијанса подобар ефект отколку најтрофејниот тим. Аеродромци имаат 5 победи и 1 пораз оној на гостувањето во Гостивар, додека Работнички по 4 стартни победи влезе во мини криза со 2 пораза на последните 2 гостувања. Оној шокантниот, изненадувачкиот од Академија ФМП, од новиот член на прволигашкото друштво со 87-83, а потоа и минатиот викенд во Кавадарци, каде што Работнички загуби со 78 спрема 76. Данило Мијатовиќ е еден од клучните поединци во екипата на Работнички во годинашната сезона, некогашен играч на МЗТ Скопје, а се очекува посебен белег на денешната средба да дадат соочувањата меѓу двајцата американски бекови на двата тима. Хейден Лесколт е новото засилување на тимот од градски парк на позициите 1 и 2. Американецот дојде од австрискиот тим Оберворд како MVP на тамошниот државен шампионат, додека Џабари Хинц е главниот разигрувач и одличен поентер на Аеродромци. За сега се разбира, незамисливо е ова дерби да бине без присуството во живо на челниците на Македонската кошаркарска федерација, на председателот Перо Антич и на генералниот секретар Владимир Ѓоргиевски. Единствениот неуспех МЗТ го претрпе на гостувањето во Гостивар 80-78, 5 победи уште во досегашните 6 меча. Идентичен биланс, 5 победи и 1 пораз по 6 надпревари во новата сезона во АБА-2. Лигата, регионалното кошаркарско надпреварување, каде што актуелниот македонски шампион втора година едно по друго е протагонист. Салата градски парк во минатото знаела да биде и многу поисполнета кога станувало збор за меѓусебни соочувања на двата најголеми кошаркарски конкуренти. Меѓутоа, ова е еден од оние мечеви кои што ќе представуваат за кревање на амбиентот, подигање на ривалитетот кој што и онака има немерливи специфики уште од периодот на осамостојувањето на државата пред повеќе од 2,5 децении. Над 160 меѓусебни надпревари во кои што Работнички е се уште поуспешен, со тоа што МЗТ по едногодишно владење на најтрофејниот тим во нашиот клубски баскет одново го врати приматот и шампионскиот пехар е во населбата Јане Сандански. Аеродромци доаѓаат овде како актуелни македонски шампиони. Се е подготвено за почеток на дербито на 7-то коло од македонскиот кошаркарски шампионат. Работнички МЗТ Скопје аеродром во салата градски парк во Скопје.
Започетниот напад ќе се борат Љубомир Младеновски и Бојан Крстевски. Центрите на двете екипи кои што минатата година настапува во спротивните дресови. Младеновски беше на позиција 5 во редовите на МЗТ, додека Крстевски ги бранеше боите на Работнички и заменија клубовите, но значајни се нивните искуства и во годинашната сезона. Работнички почнува со Бенџамин Двејн, со Младеновски, со Мијатовиќ, со Главчев и со Лескол, а токму Младеновски ги бележи првите поени на надпреварот против неговиот поранешен клуб. Води Работнички со 2:0. Николов е на плеймекерската позиција во редовите на МЗТ, возвраќа интересно на спротивната страна Бојан Крстевски. Покрајни двајца, Дамјан Стојановски, Маслинко и Џабари Хинц се во петорката на екипата на Ѓорѓи Кочев. Бенџамин Двејн, некогашниот кошаркар на Блокотехна од пред 2 сезони. Работнички еве и вториот напад настоиваше да го финишира преку Младеновски, изостана реализација на македонскиот репрезентативец, но затоа Дамјан Стојановски погодува за прво водство на тимот на МЗТ 4:2. Ова е Лескол, топка во рекетот за Мијатовиќ. Едно додавање на границите на коректноста, тешко проигрување за Данило Мијатовиќ. Уште еднаш, поените на Дамјан Стојановски по овој шут финта, со кој што се ослободи од Бенџамин Двејн. Џабари Хинц против неговиот сонародник Лесколт. Во рекетот за Маслинко доцнеше Мијатовиќ. Поени на Андреј Маслинко 6:2. И Маслинко е поранешен кошаркар на екипата на Работнички до предминатата сезона. Хейнел Лесколт, најкорисен играч на австрискиот шампионат во минатогодишниот шампионат. Бенџамин Мијатовиќ бие Лесколт, ема прва тројка, остава Хинцова топка да излезе надвор од теренот. Неполни 2 минути од мечот. 6:2 водство на МЗТ Скопје аеродром. Николов. Го следи Главчев. Стојановски. Младеновски на него шут на Дамјан Стојановски, нема тројка. Прифаќа Бенџамин Двејн. Брза транзиција на Работнички. Оди сам и атрактивна завршница. Најефектниот потег до сега на надпреварот за Бенџамин Двејн. Индивидуален потег. 6:4. Беше MVP на Бибол лигата во надпреварувачката 2017-2018 како член на Блокотехна. Хинц. Маслинко, шут за 3. Маслинко, нема погодок, прифаќа Младеновски, нема таму кошаркар на МЗТ во противничкиот рекет. Лескол, добар блок на Младеновски, извонреден пик-н-рол и застанува завршница. Се одработија добро Лескол и Младеновски. Николов оди сам, врачување за Крстевски, прилично брзоплето, контра на Лескол, сам и серија на нереализирани напади. Николов сега, многу умешно, вешто, го избегна блокот на Младеновски. Први поени за Кристијан Николов. Потекнува токму од Работнички, од младинската школа. Меѓутоа, пред заминувањето во странство, уште во тинеџерските денови, младиот Николов никогаш не заигра за сениорскиот тим на Работнички. Чекори направи Данило Мијатовиќ при ово удвојување од Крстевски и од Маслинко. Интересно, речи си 3,5 минути од надпреварот, се уште ниту една лична грешка. Џабари Хинц. Фаул на Лескол. Тоа е првата лична грешка на надпреварот воопшто. Хинц.
Pokraj Glavčev, Hinc, desen dribling, чекора назад, бие Hinc. Убава парабола. Движењето на топката при овој шут на Джабари Hinc. 10:4 на истекот на четвртата минута. Убедливи 6 разлика за МЗ. Твейн. Младеновски. Инсистира работнички на финиширање преку Младеновски. Прекината играта. Фаул во напад од Данило Мијатовиќ. Hinc. Главчев го чува. Hinc го чека Дамјан да излезе. Се ослободи од Двейн. Младеновски на Стојановски. Тргнува Маслинко. И од табла, па потоа нема корекција на Крстевски. Наследуваше втора шанса. Идеална позиција пропушти МЗ за да победе со 8 поени. Младеновски центарски против Крстевски. Нема реализација на Младеновски. Промашува 2 зицера. Останува на они единствени 2 коша уште од првиот напад. Младеновски. Николов за Маслинко завршува со атракција, со забивање и Мираковски е принуден на средина од првата четвртина да побара тајм-аут, бидејќи огромна е веќе предноста на екипата на МЗТ Скопје Аеродром по овој четврти погодок на Андреј Маслинко. Многу подобар, многу посигурен, многу поквалитетен почеток на екипата на МЗТ, која што барем за сега еве не само што има целосна контрола, туку апсолутно е поквалитетна од противникот во сите елементи на играта. Работнички има едва и 25% шут од поле, 2 од 8. Единствените 2 реализации се за 2 поена од 7 обида. Поентираа поеднаш Двейн и Младеновски, додека МЗТ шутира со реализација 6 од 10, 60% реализација. 6 погодени шута за 2 поена, се уште ниту една тројка, но дури 4 скока повеќе за МЗТ. 7 топки фатија до сега кошаркарите на тимот од Аеродром. Само 3 избраниците на Димитар Мираковски. Ќе влезе во официјалниот протокол. Запалениот навивачки факел ќе кешира во касата на Кошаркарската федерација екипата на работнички. На средишница од првиот квартал на надпреварот. МЗТ води со 12:4. Ова е најголемата атракција досега на Бенџамин Двейн. Што слично на спротивната страна имаше Андреј Маслинко од неколку агли потегот на Двейн. Токму тој го предводи нападот на работнички, во меѓувреме оној кафез за кошот кон кој што напаѓа работнички се наполни со симпатизери на МЗТ. Кирил Николовски во игра во тимот на работнички. Него реализира првиот шут против неговиот поранешен тим. Джабари Hinc. Искантно проигрување, краде Лескол. Ова транзиција работнички можеше многу побрзо да ја одигра. Главчев, Николовски. Презеде Маслинко, има мисмеч Николовски против Николов. Свртување, удвои тука Крстевски, минува времето. Мијатовиќ од аголот и ја погодува првата тројка на надпреварот. 12:7. Джабари Hinc. Стојановски.
Напаѓа сам Хинц, го крена шутот со помош на таблата, пожртвуван Маслинко, од втора шанса поентира Андреј Маслинко, извонредно за сега 6 поена без промашување на Андреј Маслинко. Равноправно е сега и на трибините. Во меѓувреме први поени на Хајден Лесколд за 14-9. 6,5 минути од надпреварот. Ризикуваат домашните навивачи, по неколку опомени од судиите преку делегатот записничката маса да мора да биде испразнет оној дел каде што се најжестоките преврзаници. Ова е стар проблем, ова е вечна гледка, ова е хронично придружен елемент кога станува збор за надпреварите во салата Градски парк. Минатото раководство на Кошаркарската федерација на Македонија, особено во суперлигашкиот дел од шампионатот, во ланската сезона, беше категорично дека ова арена не ги исполнува условите за елитна кошарка. Една опомена имаше предходно за запалениот факел, сега и за фрлената петарда. Тројката на Мјатовиќ, која што ја прекина низата поени на МЗТ, а потоа и индивидуалната акција на Џабари Хинц, по која што всушност Андреј Маслинко го врати во водство тимот на МЗТ од 14-9. Се уште е без фаул тимот на МЗТ. Две лични грешки направија кошаркарите на Работнички. Напаѓа гостинскиот тим и заспа Мјатовиќ, а Крстевски со четвртиот кош. За 16-9. 7 поени за МЗТ. Лесколд вади за Главчев. Лесколд, шут преку Магдевски. Втора тројка за Работнички. Предходно Мјатовиќ, сега Лесколд. 16-12. Сам на шут е Дамјан Стојановски. Вие, нема тројка. Завршни 3 минути од првата четвртина. Лесколд. За малку ќе украдеше оваа топка Крстевски. Николовски фаулиран. Личната е од Магдевски. Не, прекршокот му е досуден на Андреј Маслинко. Убав ролинг направи тука Лесколд. Магла во салата Градски парк. Ова Белја ја направи запалениот навивачки факел таму уште при средишницата на четвртината и сега се таложи чадот. Николовски не ги реализира првите слободни фрлања. 10 месеци беше надвор од терените поради повреда. Ова е прв надпревар за Кирил Николовски. Стојановски. Хинц, отворен простор, Главчев. Тоа изблокиран Крстевски. Отлично Мјатовиќ. Двеин. Лесколд, презеде Магдевски. Вади за Мјатовиќ, нов обид за тројка и уште една погодува Данило Мјатовиќ. 6 коша за српскиот интернационалец. Последните неколку сезони извонреден во дресот прво на МЗТ Скопје, аеродром предходно на Куманово, подсетувам,
И извонредно играше и за Блокотехна, еве го сега и на 36 години како највозрасен играч во редовите на најтрофејниот македонски тим, исклучително опасен. 16-15. Хинц бие со звукот на сирената. Хинц нема тројка. Топка за Работнички. Од Крстевски се одби надвор од теренот и тој дефанзивен скок на Данило Мијатовиќ. Само едно водство имаше Работнички досега, оние почетни 2-0 со поените на Младеновски. Можност за преземање на предност. Лесколд у побегна на Магдевски. Лесколд храбро, меѓутоа добро затвори Ворнар, без фаул. Хинц оди сам против Мијатовиќ. Извонредно Џабари Хинц со неговиот четврти кош. 15-18. Нешто повеќе од една минута до краткиот одмор. Двеј. Николовски. Лесколд. Пресече Магдевски, контра Крстевски, повторно Магдевски, храбро, меѓутоа се реши на втор обрач и отпадокот го собира Крстевски. Хинц, еднаш напад на американецот. Извонредно, важат поените. Не, иначе кори. Џабари Хинц дава тон на играта, на нападите на тимот на МЗТ. Ете ги, 4 чекори со на подскокнување кои што ги направи Џабари Хинц. Повлечен од игра Хинц. На негово место вториот американец, најновото бековско засилување на МЗТ Ерон Херис, кој што се приклучи неодамна, дојде од фински Тампере. Поранечен соиграч на Хинц од двете сезони во Вест Вирџинија универзитетот. Фаул на Стојановски. Личната е од Андреј Магдевски, уште пред да се приклучи тука Дамјан. Само втор тимски прекршок за МЗТ. Интересно, надпревар со мал број фаули, подвелични грешки за двете екипи. Двејн. Се намести Лесколд, излета Магдевски од поблиску. Лесколд го сочека да падне Магдевски. Офанзивен скок таму на Николовски. Лесколд и многу присебно американецот гледува во серија поени. 7 од купно 17 на Работнички се на Лесколд. Магдевски не успева повторно на втор обрач, изминува времето и бие Николовски со звукот на сирената. 18-17 е водството на актуелниот македонски кошаркерски шампион против најголемиот ривал Работнички во првото меѓусебно соочување од новата сезона во помеѓу финалистите на ланскиот плейоф. 6 коша за Маслинко, по 4 за Крстевски и за Хинц, по 2 за Николов и за Стојановски во екипата на МЗТ Скопје. Кај Работнички 7 поени на Лесколд, 6 за Мијатовиќ, 2 за Двејн, 2 за Младеновски до сега. Гледаме дел од моментите кои што дадоа белек на првите 10 минути од ова уводно сезонско вечно дерби. Намалена видливоста во салата Градски парк поради чадот од еден запален навивачки факел од домашните симпатизери уште таму на средина од првата четвртина.
Делегатот Сречко Хорват во разговор со арбитрите Милоевич, Феревски и Мијалковски. Не е спорно, ова е надпревар кој што секогаш предизвикувал посебни тензии, иако на теренот се е чисто спортски, меѓутоа оние додатоци од трибините, оној зачин кој што го давале навивачите, секогаш ја проблематизирал ситуацијата. И аеродромци имаат поддршка на оваа средба. Последниот надпревар на овие два тима во оваа сала се одигра на 9 март, кога МЗТ триумфираше со 74-70. Година и пол нема работнички победа против МЗТ на овој терен. На 25 мај 2018, кога се сеќавате, ја освои шампионската титула. На 15-та звездичка. Бенджамин, Лескол, Николовски, Младеновски и Ефремовски за прв пат го игра во екипата на работнички. Ја украде оваа топка борбениот Магдевски, меѓутоа возврати потоа Лескол и немаше поените. Да видиме што е судено. Ќе се координираат прво Феревски и Мијалковски, а потоа ќе сакаат арбитрите да погледнат дали се ова беше во рамките на дозволеното време. Да ја погледнеме целата ситуација уште еднаш. Да го погледнеме моментот што претходеше на овие поени. Истече времето за напад, колку што можеше да се види таму во горниот агол од ова забавена снимка, мислам дека многу малку можеше да се види. Меѓутоа, условите кои што ги нуди овој објект за телевизиски преноси се скромни и навистина е жалосно што најголемиот спектакл на македонската кошарка се радувнат и одовде и принудени сме тоа да го правиме со само 3 камери. Евон Харис, стрелец на првите поени за него во ова дерби на отворањето на втората четвртина, води МЗТ со 20-17. Ефремовски од над 7 метри. Дефансивен скок Стојановски. Магдевски. Ова е новото засилување на центарската позиција на МЗТ. Бојан Радулович извонредно се снајде со Кирил Николовски, кому му дојде на помош тука и Лескол. Словенецот висок 2 метри 11 сантиметри, кој што ја почна оваа сезона во дресот на Тајфун Шентјур. Е најновата аквизиција за македонскиот кошаркарски првак. 22-17. Ново промашување, две поред на Ефремовски, еден шут за 3, еден за 2. Еве го Херис. Го сочека Стојановски. Лична на Николовски. Се враќа Младеновски, стартниот центар на работнички. Видливо е отсуството на Кирил Николовски. Му треба време за да ја врати припознатливата форма. Магдевски, Стојановски. Добар блок од Радулович. Напаѓа Магдевски. Неуспешна повратна топка за Радулович во овој пик-н-рол. Лескол. Стигна на време Стојановски. Саме сега е Премовски. Нема храброст за шут. Напад. Меѓутоа не можеше до крај. Преку Морнер. Младеновски. Жежов Костен за него. Загубена топка од Младеновски. Потоа фаул со елементи на неспортска. Тја проверува снимката судијата Милоевич дали станува збор за неспортска лична грешка. Уште еднаш да го видиме прекршокот. Што го направи Љубомир Младеновски. Дали е неспортски?
Мислам дека стигна на време. Не е одзади. Ево го уште еден агол. Мала консултација, Милоевич и Феревски. Неспортски прекршок, вели Милоевич. Тргна Стојановски во контра, автоматски санкцијата е 2 слободни и напад сега за тимот на МЗТ. Да не заборавиме, неспортска лична, односно 2 неспортски фаула значат исклучување. Посебно ќе треба да биде внимателен Љубомир Младеновски. Трет погодок за Дамјан Стојановски. Од оваа позиција 22 реализирани од 26 слободни фрлања. Само 4 промашени, над 85% до сега сезонава. 4 негови коша, плюс напад ќе има за тимот на МЗТ, но по тајмаутот кој што го бара еве Мираковски. 24-17, 6-0 прави екипата на МЗТ на почетокот на вториот квартал за 2 минути и 21 секунда. Плюс ќе има и напад за аеродромци. Доста осцилации во играта на домашниот тим. По 2 коша на Харис, на Стојановски и на Радулович во овој дел од надпреварот. Добре, да гледаме и многу повеќе од поените на МЗТ Скопје, кој што е во позитива во овие хајлајци. Статистиката вели дека од прилика релативно израмнето, МЗТ на шуто одигра 50 на 100, 11 од 22, се уште без тројка од 3 шута. Кошаркарите на МЗТ работнички има 2 тројки од 5 обиди, но севкупно шутот поле 38 на 100. И понатаму огромна доминација во скок играта 14 наспроти 8 МЗТ. И задначено е по 5 загубени топки имаат едните и другите. А Масленко и Лесколд се најдобри скокачи со по 3. Николов. Стојановски. Радулович. Нема поедни, не успеа да помогне доволно Морнар. Фаулиран Младеновски. Прекршок на Бојан Радулович. 2 пати по 3 сезони ги бранеше боите на Олимпија. Лани го освои шампионскиот пехар во Словенечката лига Радулович. Проблеми за работнички уште на првото додавање. Лескол против Николов. Краде Стојановски, ќе оди сам, напад преку Лескол. Стојановски на второ обрач, елегантно. Дамјан Стојановски, негов 6-ти поен. МЗТ води 9 разлика, 26-17. 8-0 прави на почетокот на вториот период. Мијатович упаѓа топката, краде сега Херис. Контра, ќе има завршница со забивање, немаше потреба од поголема белја. Нов тајмаут за Мираковски. Да не отиде ептен работата по ѓаволите. 10-0 за 3 минути и 16 секунди. Ја нема сега магичната палка на Марин Докузовски, ја нема шампионската аура која што зрачеше од клупата. Докузовски понатаму е алфа и омега во клубот. Меѓутоа, Димитар Мираковски е стручниот предводник за кошаркарите на работнички. Асистент му е Игор Михајловски, кој што беше помошник на Докузовски во минатата сезона. По 8 пати играа меѓу себе овие две екипи во минатото и во предминатото првенство.
4 пати во лигашкиот сегмент, поеднаш се судира во купот, а финалните плей-офф серии, ќе ве подсетам, завршува со чисти 3-0. Лани за МЗТ Скопје, преклани за екипата на Работнички. 9 победи има Работнички, 7 МЗТ во последните 16 меѓусебни сретви. Главчев, Вейн, Николовски се врати во игра, Мијатовиќ само е единствениот кој што се уште не е заменен. Горан Главчев. Мора вака, без организирана акција, осмислена игра, без Лесколд, Работнички нема осмислен напад. Фаул на Ефремовски. Николов. Убаво за Радуловиќ, тешко против Мијатовиќ. Радуловиќ направи чекори. Бојан Радуловиќ. Работнички се уште без кош во третата, односно во втората четвртина. Изминаа повеќе од 4 минути. Вейн. Фаул на Радуловиќ. Две слободни фрлања ќе изведе Бенџамин Вейн. По настапот во екипата на Блокотехна во сезоната 2017-2018, каде што имаше наистина забележлива улога, лани играше во чешкиот Пардубице. Претходно има настап во Данска, во Австралија, дел од клубската кариера. Го ги реализира првите поени за екипата на Работнички во втората четвртина. 4 коша за Вейн. 28-19. Ќе уследи нова опомена сега. Овој пат на адреса на навивачите на МЗТ. Се во ова е еден карактеристичен фолклор, без кој што не можат натпреварите меѓу Работнички и МЗТ Скопје, особено во салата Градски парк и особено кога се присутни двете навивачки групи. Николов. Презедет Вейн, саме Морнар, шут за 3, доцнеше Николовски. Офанзивен скок, на крајот не успеа ниту Херис. Крстевски претходно не ја зафати до топката. Вейн. 2-2 со Николовски. Вейн. Кош фаул со дополнително слободно фрлање. Е потребен сосем овој прекршок на Марин Морнар. Повлечен од игра. Маслинко на паркетот, а и Хинц се враќа на местото на Николов. Со американски бекови сега во петорката Ѓорги Кочов. Шест коша за Двейн. Прифати Крстевски. Хинц. На шут Херис. Ова е првата тројка за МЗТ. Ерон Херис. 7 коша. Сите во вториот период. 21-31. 10 разлика на средина од вториот дел. Извонредно Стојановски, меѓутоа ова го одиграл Дал. И пак грешка, не успеа Главчев да проигра и уште еднаш Херис со контра која што е решила со лесни поени, 9 негови коша. Прв стрелец на надпреварот, 33-21.
највисока предност. И уште една украдена топка. Како без глави се кошаркарите на Работнички. Стојановски. Херис, ова е негов период. Симултанка на Ерон Херис. 11 коша. 14 поени разлика. Лесколт, Николовски. 3 поени за Кирил Николовски. Хинц си поигрува лесно преку Главчев. И ја дофати оваа топка Маслинко со сета тежи на врз него Мијатовиќ. Се е вред со побајцата. Втор фаул за Данило Мијатовиќ. Крстевски. Хинц. Главчев. Маслинко. Од земја додавање за Крстевски, доста неснаодлив во центарот на МЗТ. Ефремовски. И пак загубена топка. Херис, фаул на Ефремовски. Ќе проверува снимката повторно судијата Милоевиќ, дали ќе биде неспортска лична од Ефремовски. Ќе сака да погледне фаулот на Ефремовски. Сега ќе помислат дека МЗТ Скопје аеродром веќе го реши на преварот против Работнички, првото годинешно вечно дерби, најпривлечната средба од седмото коло во прволигашката кошаркарска конкуренција. Во градски парк водат аеродромци со 48 спрема 32. По пеколниот втор период во кој што постигнаа 30, му дозволија на тимот на Работнички да уфрли двојно помалку поени, само 15. И оттаму оваа огромна разлика која што изнесува 16 коша, највисоката беше 18, 41 спрема 23. Лош втор период за избраниците на Димитар Мираковски. Работнички од поле шутира со 40% реализација. За 3 поена има 44% шут, 4 тројки од 9 обиди, а МЗТ на границата од 50% во шутот од игра. Меѓутоа, разликата ја прават и двојно повеќето скокови. 24-12 е односот на фатени топки по добрачите. Попусто и овој офанзивен скок сега на Младеновски по непрецизниот шут на Ефремовски за тројка, кога изостана по тоа реализација од втора шанса. Хинц, Крстевски, Херис, Маслинко и Стојановски. Петорката која што речи си го уништи Работнички во вториот период. Главно американците беа опасни. Хинц постигна 8, Херис сите 14 коша ги постигна во вториот период. Како што мечот почна со 2 поена на Љубомир Младеновски, кој што потоа не реализираше ниту еден погодок, еве и овој пат третиот квартал почнува со 2 поена на доскорашниот кошаркар на тимот на МЗТ. Лична грешка направена над него. Дополнително слободно фрлање за Младеновски. Негови 5 поени. 48-35. Маслинко имаше одлична роља во првиот дел. Хинц излета Младеновски, се враќа на место во рекетот кај Маслинко. Хинц го сочека Лесколт, па потоа ја постигнува и третата тројка Џабари Хинц. 3 тројки на Лесколт на спротивната страна.
3 на Хинц, 15 коша сега, тој е прв стрелец на надпреварот. Одново 16 разлика, 51-35. Со речиси 50 примени коша на полувреме за помалку, односно за 2/4, за 20 минути игра. Работнички тешко може да се надева на позитивен расплет на ова големо дерби, големо за македонски кошаркарски услови секако. 8 поени за Бенджамин Двейн, само на моменти подсетува на формата од пред сезона и пол, кога беше одличен во дресот на Гергелиска Блохотехна. Хинц преку Лескол, извонреден Хинц. 53-37, 17 коша за Хинц. Лескол, сами играат американци. Единствениот со двоцифрен индекс ранкинг е Лескол во тимот на работнички. Асистенција сега за Младеновски, забивање на крилниот центар на домаќините. Хинц, саме Стојановски. Шут за 3 од 60 степени агол. Прва тројка за Дамјан Стојановски. 9 поени. 17 разлика. Лескол. Бенджамин. Без фаул. Иако имаше елементи на лична грешка, да видам искрен, барем така беше и мојот прв печаток. Стојановски, лесно крај Двейн. Крстевски. Е сега Маслинко зад противничката одбрана. Андреј Маслинко. 10 коша, уште еден двоцифрен во редовите на МЗТ. Највисоки 19 разлика. Во ова 24-та минута. Фаул на Лескол, кош дополнително слободно. Личната на Херис. 18 поени за Лескол. 4 скока, 4 асистенции, индекс 17. Останува уште дополнителното слободно за Лескол. Негов 19 поен. Разлика од 16 поени. Хинц греши. Ова е 8 загубена топка на кошакарите на МЗТ. Имаат и 7 украдени. Работнички има 10 грешки. Двейн. Прв пат во игра е Стеван Глигориевич. Уште еден екс-кошакар на Блохотехна. Заедно со Главчев и со Мјатович, тоа не ги бранеше боите на тимот од Гевгелија, кој што згасна, не постои, да не речем, се обедини со кожу. Стојановски од транзиција, шут за 3. Офанзивен скок на Маслинко. Хинц пак ќе бие за тројка, пак ќе погоди. Непогрешливо. Джабари Хинц. 20 коша, 4 тројки за 19 разлика, уште една 61-42. Еве на почетокот на 25-та минута. Тоне ли тоне работнички? Едно вистинско шампионско издание на МЗТ Скопје. Во храмот на најтрофејниот македонски кошаркарски колектив, на 15-кратниот шампион на Македонија. Едно фантастично шутерско шоу на кошаркарите на МЗТ. Джабари Хинц 4 од 5 во шутот за 3 поена. Ерон погоди една тројка од 2 шута. Стојановски го реализираше единствениот обид од зад линијата 6.75.
Hinc je najkorisnijот igrač statistički со indeks 23. 20 postignati koša, 4 skoka, 5 asistenciji. Maslinko izvanredno stoji statistički со 10 поени, 6 skoka, 1 ukradena, 1 blokada. Indeks 17. Maslinko, Ерон и Хинц, триото на МЗТ, кое што погубно за работнички. Глигориевич против Масlinko. Вади надвор за Ефремовски од над 7,5 метри шут. Прилично нерезонски, неизградена позиција. Крстевски. Стојановски. Се постави Главчев. Ископнува Глигориевич. Саме Масlinko. Оди на дриблинг. Масlinko. Краток. Меѓутоа борбен. Судено е со топката на линијата. Гол. Го нема оној спортски набој, брзо згасна неизвестноста уште во средината на вториот период. Краде Стојановски. Крстевски. Масlinko. Феноменално. По стилот на Двејн, со тоа што од овие 12 коша Масlinko сите ги постигна со обиди за 2 поена, половина беа забивања. Прв пат разликата над 20 поени. Крстевски, шут за 3. Ефремовски не успеа да прими Глигориевич. Нова контра. Херис! Од кош до кош. Први кошеви за Ерон Херис во вториот делот на преверот или во третата четвртина. 65-42. 7-0 ако сакате оваа последна серија. Не може ни Мијатовиќ ништо да погоди. Хинц затоа безмилосен 22 кош. 10 поена по паузата. 67-42. Се распаѓа работнички, а Кочов бара од неговите играчи агресивно во одбраната со зонски пресинг. Лична на Стојановски. Војна замена. Николов и Морнар, па и тројна ќе биде, ќе влезе и Радуловиќ во игра. Излегува Масlinko, излегува Стојановски, не, Дамјан останува, излегува Хинц, излезе и Крстевски. Хокејарски, предводникот на актуелниот македонски кошаркарски шампион. 25 коша разлика резултатски. Подсетува ова на оној прв финален надпревар во плейофот на 8 јуни лани во Јане Сандански, кога МЗТ славеше, ако паметите, со 80-44. Кога влезе Радуловиќ, кога ја направи третата лична. Секоја ваква ситуација играчите на брифинг кај Мираковски, додека некој изгледува слободни фрлања. Шеесет и 7-45. Важи кошот, лична на Мијатовиќ. Еве го ова повлекување за дресот кога се креваше на шут или повеќе за гатичките.
втор пат 25 разлика. Двейн. Не може да поентира крај Радуловиќ. Повлекува Николов. На блок Морнар. Остана Ефремовски. На помош Морнар. 2 на 2 се намести Морнар. Чекаше шут. Топка за да шутира. Останува МЗТ во напад. Николов. Фаул од Ефремовски. Костивар ќе остане на челната позиција на табелата, како предмалку го совлада Евроникел со 94-87. Во второто дерби на ова седмо коло, 6-та победа за гостиварци, апсолутен дивни 100% ефект на домашен терен. Единствениот пораз гостивар го претрпе токму на гостување овде во салата Градски парк против Работнички, 91-90 во втората рунда. Николов го постигна само четвртиот кош, а поради четвртата лична грешка повлечен од игра Данило Мијатовиќ. Младеновски ќе се врати. Дополнително слободно фрлање за Кристијан Николов. 5 поена за него. 28 разлика. Главчев. Нема шут. Ефремовски. Против Магдевски. Храбро и ги заслужи овие кошеви популарниот Викса. Први поени за Ефремовски. Херис. Го крена шутот на време пред Двейн да приде. 18 коша на Ерон Херис. Двейн. Сам се искомпликува. Минута и пол до крајот на третиот период. Лошо додавање во рекетот кон Морнар од Николов. Младеновски. Чиста блокада на Морнар. Стигна да се врати. Оди во контра. Еве го Магдевски под фаул од Лесков. Имаше 3 лични уште во втората четвртина Магдевски. Тоа е првиот негов погодок. Дваесет и 9 разлика. Младеновски. Двейн, шут на Лескол. 21 погодок. Хинц е најефикасен со 22. Николов, шут за 3 преку Младеновски. Магдевски зна одлив, претходно не успеа Морнар да ја дофати оваа топка. Оди сам Магдевски, има кош, има и фаул.
Ја нема Главчев формата од Локотехна, па ниту од Кожув од времето. Четири поени за Андреј Магдевски. Пак 29 разлика на истек на оваа трета четвртина. Украде МЗТ. Магдевски ќе има атракција и поените важат, ќе сакаат да го проверат ова судиите уште еднаш. Мислам дека се е регуларно, но Милоевиќ ќе сака да ја погледне снимката за да се увери дека погодокот беше во рамките на дозволеното време. И од уште еден агол. Овде е попрегледно. Уште еднаш. Трета среќа, за да се уверат уште еднаш арбитрите. Не е лошо уште еднаш од главната камера. Не важат поените. А и небитно дали 29 или 31 поен. Најневажно во целиот овој дебакл, ова кошмарна неделна вечер која што го снаоѓа тимот на Работнички. 31-18. Резултатот од третиот квартал на преварот. Пораз од ФНП Академија 4 разлика, потоа и од Евроникел во Кавадарци само 2. Сега ќе биде ова срамна резултатска партија против најголемиот конкурент. Еден од најтешките порази на домашен терен сигурно за Работнички. Не знам дали алармот ќе биде вклучен или и понатаму тимот од Работнички ќе продолжи да со овој играчки колектив и со ова тренерско водство, па и нема потреба кога сите се подготвени, кога нема телевизиски реклами во тајмаутите, состигла 2 минути и нема зошто да трае паузата меѓу третиот и последниот период. Последна четвртина. Одигра одлична трета четвртина Магдевски. Се простува ваков кикс. Лескол. Еве го Главчев. Прва тројка за Горан Главчев. Воопшто први поен. (79-53). Николов против Ефремовски. Го повикува Радуловиќ, отвори простор. Николов сам на реализација, убаво. 7 коша на Кристијан Николов. Лескол. Да успеа Ефремовски. Херис. Фаул на Бенджамин Двейн. Рано беше скршен тимот на Работнички уште во средишницата на втората четвртина. И потоа никако не успеа да ги состави распаднатите делови Мираковски. Во наредното коло МЗТ му гостува на Евроникел, уште еден непријатен надпревар за актуелниот шампион, меѓутоа со ваква форма не знам дали ќе имаат зошто да се грижат и при посетата на Кавадарци кошаркарите на МЗТ Скопје аеродром. Четврта лична направи Бојан Радуловиќ.
Две слободни фрлања за Кристијан Николов. Негови 9 поена, 30 разлика. На 8 минути до крајот. Работнички го снаоѓа катастрофа. Главчев. Нови 14 секунди. Двеин. Трета шанса. Мијатовиќ. Конечно поени на Данило Мијатовиќ. 11 коша. Николов, право во рацете на Ефремовски. Мијатовиќ фрла контра за Лесколд. Ке подзастане Магдевски, нема потреба од фаул. Му дозволува на Лесколд да го запише 24-тиот кош. Единствената светла точка во тимот на Работнички. Хейден Лесколд. Магдевски против Мијатовиќ. Магдевски, блокада, убава на Мијатовиќ. Меѓутоа Радуловиќ неконтролирано ја истрелива топка. 13-та грешка за МЗТ, 14 за сега Работнички. 20 скока повеќе МЗТ, 37-17. Лесколд затоа 26 негови поена и мини серијата која што ја направи Лесколд пред се 6-0 е причина за Ѓорѓи Кочев да побара тајмаут. 6 минути и 58 секунди до крајот. Од подамна е спласната спортската тензија на теренот. Еден неравноправен сооднос. Рано успеа аеродромци да ја замолкнат кошаркарската публика во салата Градски парк, навивачите на Работнички, кои што многу добро знаат да препознаат квалитет и да бидат свесни за она што се случува на теренот. Лесен надпревар за судење, има Милоевиќ, Веревски, Мијалковски, ненаметливо. Това беше еден од поатрактивните моменти во последната четвртина, блокадата на Морнар. Потоа и првата тројка на Горан Главчев. Дваесет и 6 коша. Лесколд има и 5 асистенции. Прстрелец е на надпреварот. Џабари со 22 коша. Крстевски и Масленко со по 7 скока. И Хинц со 5 асистенции се поединците кои што најмногу одскокнуваат во статистичка смисла. Николов против Главчев. Николов. Успеа да задржи Данило Мијатовиќ. Го разбирам сега и Мираковски. Ако ги повлече овие кошаркари од теренот, ги фрли на теренот младинците, оние со скромна или со никаква минутажа, оваа разлика ќе отиде на 40. МЗТ не верувам дека ќе покаже милост. Хинц. Во зоната тој е напред. Бенџамин. Офанзивен скок на Морнар. Еве ги неговите први поени. И практично сите кошаркари на МЗТ кои што заиграат досега, 9 мина, се запишаа меѓу стрелците. Не доби минута само 17 годишниот Љубиша Димитриевски.
Лескол. Го напаѓа Николов, пушта за Мијатовиќ, идова 2-2. 13 поедни за Данило Мијатовиќ. Средишница на последниот период. Ќе се одигра нешто поопуштено во оваа фаза. Фаулиран Бојан Крстевски. Четвртата имста лична грешка за Работнички. Хинц, Морнар. Бие Морнар. Вейн. Сепак спушта за Мијатовиќ. Војува таму со Морнар. Чекори Судиперевски. Ова реакција на Мијатовиќ е кон Ефремовски. Нималку коректно, дури невкусно кон својот соиграч, бараче помош. Зошто не е Ефремовски поставен на шут во аголот на теренот? Шут на Николов. Ефремовски. Тројка на Виктор Ефремовски. 5 поена за него. 64-85. Девет 2. Упристоена негативата. Или поточно 11-2 е серијата. По на највисока позитива на МЗТ од 30 коша, 83-53 беше. Пета лична грешка за Мијатовиќ. Масленко го менува Морнар. Две слободни Бојан Крстевски. По две промашени слободни фрлања досега и двата тима. МЗТ имаше 11 од 14 веќе. Само 5 коша за Бојан Крстевски, но има дури 7 скока. Николовски по полово време. Ефремовски. Во рекетот за Младеновски. Ја сочува топката Младеновски, па веднаш на шут за 3 изминуваше времето. Масленко. Хинц. Само второ промашување за тројка на Хинц, но од одбојка со офанзивен скок Крстевски. 7 коша за него. Промашува Младеновски. Глигориевич ќе го замени диспонираниот Младеновски. Од подамна моралот на Работнички паднат на 0, во негатива.
Радулович. Николов. Во рекетот за Радулович приоѓа Магдевски, лесна реализација. ...26 разлика. Ефремовски. Не дозволува Магдевски Глигориевич да фати офанзивен скок. Магдевски. Маслинко. Веднаш на влез. Маслинко. Фаулиран, ќе изведе 2 слободни фрлања. Постигна 12 коша. Има и 7 скока. И понатаму со чести замени Кочов, како разликата да е 6, а не 26 коши. Тринадесет поени за Андреј Маслинко. Помалку од 2,5 минути до крајот. Лесколт го напаѓа токму Радулович. Корекција на Бенџамин Двејн. Бртнегов кош во последната четвртина. 10 купно. Разликата 25 поени. Магдевски. Презеде Глигориевич. Николов. Навлез Николов со контакт, нема поени. Може би очекуваше ли фаул од Глигориевич. Лескол за Глигориевич. Шут за тројка. Херис, завршни 90 секунди. Николов. Бара топка Радулович. Лоп додавање, го добива. Го издржа дуелот со Глигориевич. Не можеше Лескол да помогне. 7 поена за Бојан Радулович. 93-66. Ефремовски. Негови 7 поени. Малку ќе зачарат сега и навивачите на МЗТ и тие со еден запален навивачки факел. Ќе добие финансиска казна и клубот за тоа. Лескол кон Глигориевич. Блокада од Радулович. Една од најуверливите победи на МЗТ Скопје Аеродром во градски парк против Работнички. 25 секунди до крајот. Бенџамин Двејн. Почнуваат честитките. Овој надпревар беше решен уште на средишницата од вториот дел. Македонскиот кошаркарски првак МЗТ Скопје Аеродром оствари еден од најуверливите триумфи во градски парк против вечниот ривал на големиот кошаркарски непријател Работнички. 93-68 во дербито на седмото коло годинашната сезона, во првото годинашно соочување меѓу најголемите ривали во мак баскетот. Рамноправна прва четвртина, која што аеродромција добија со 18-17 и потоа почна потопот во кој што се најде Работнички. На средината од вториот квартал МЗТ направи разлика, поведе со 30-15, на полувреме имаше 48-32 и потоа беше само прашање на неизвестност точниот конечен резултат.
Во еден момент разликата изнесуваше и застрашувачки 30 коша, 83-53. На крајот омекнаа малку кошаркарите на МЗТ, но сепак победата од 25 разлика е доволен показател за моменталниот сооднос на силите меѓу најголемите конкуренти во македонскиот баскет. Во редовите на победничкиот тим 22 коша за Джабари Хинц, кој што имаше и 5 асистенции, 18 поена за Ерон Херис, извонредни двајцата американци, 13 коша за Андреј Маслинко. Во редовите на работнички единствена светла точка Хейден Лесколд со 26 коша, меѓутоа американецот не можеше сам. Немаше доволна поддршка, само повремено од Мијатовиќ со 13 и од Бенџамин Двејн со 10 коша. Работнички го претрпе третиот пораз во низа по 4 стартни победи и паѓа кон средината на табелата. МЗТ останува со гостивер на двете челни позиции со биланс од 6 победи и 1 пораз. Неуспешно деби во вечните кошаркарски дербија на новиот предводник на клупата на работнички Димитар Мираковски. Почитувани гледачи, тоа е се од овој пренос од салата Градски парк. Победа на МЗТ Скопје аеродром против работнички 93-68. Останете и понатаму во сезоната со случувањата во македонскиот баскет пред камерите на македонската телевизија.